Па видете, Димитар Апасиев, и не само Димитар Апасиев, туку таа структура имаат некој свој автентичен пристап во политиката, антиестаблишмент и така натаму. И тој пристап е таков и ќе биде таков се до моментот додека не влезат во некоја можност да видиме кои се перформансите во однос на водењето, дали е тоа на општина, дали е на одредена структура, и тука ќе завршат, затоа што приказните за антиелитизам ќе завршат во моментот кога ќе седнете на одредена позиција и ќе треба сите тие работи да ги... А сега е многу лесно, не сте никогаш на одредена позиција биле, не сте донеле никаква одлука, никој не може да ви приговори за ништо во претходниот период. Се што е во смисла на, во наводници, елитизам или таква владеачка елита која што биле, па не знам, овие, како се ги викаме, олигарси и така натаму, сето тоа е многу едноставно да во одреден период сега бидат мета на градење на политики, меѓутоа тоа нема да биде на долг рок.